Економскиот раст во регионот забрзува во однос на 2014 година. Србија и Босна и Херцеговина закрепнуваат побрзо од очекуваното, додека во Македонија растот на земјава годинава ќе биде 3,2%. Наведено е во регионалниот извештај на Светска банка за регионот. Во Македонија растот во 2015, според нашата нова проекција, се очекува да биде помал во однос на тој 2015, така да тоа е, да речеме, исклучок од правилото во регионот, во голем дел предизвикано од последните случувања на политичката сцена, што секако имаат импликации врз економијата во земјата. Меѓутоа, како и да е, со растот 3,2% во 2014, сепак е доста солиден раст, мислам дека доаѓа втор раст во регионот. Трговската размена на Македонија бележи намалување на трговскиот дефицит преку зголемување на извозот, а намалување на увозот. Невработеноста се намалува, а со неа и сиромаштијата, нотира Светска банка во регионалниот извештај. Позабележителен пад на сиромаштијата гледаме во 2013, со оглед на тоа што имаме сепак подобрување на пазарот на труд, значи зголемување на вработеноста и имаме, значи, нели, константно зголемување на социјалните трансфери,